Експертите велат дека имунитетот на целата популација е страшно многу опаднат, а дополнителен проблем е што младите не одат редовно на гинеколог и не користат презервативи. За неколку години се очекува масовна појава на стерилитет, поради застрашувачки честите полово преносливи инфекции кај тинеџерите во последниве години, предупредуваат македонските експерти. Тие додаваат дека тоа делумно се должи на многу опаднатиот имунитет кај целата популација воопшто, но и фактот што кај младите нема развиена свест за редовни посети на гинеколог и заштита со презервативи. Полово преносливите инфекции се среќаваат и кај луѓето од 18 до 45 години, и таа појава во светот веќе се карактеризира како скриена епидемија. Македонските двојки кои со години се борат со стерилитет се почесто бараат лек и во соседна Бугарија. Стерилитета може да има многу причини, за сожаление многу се увеличи. Има многу причини за стерилитетот. Во новите поколенија има многу поголеми ризик фактори за стерилитет. Нашите поколенија ги немаат толку овие проблеми, но сега начинот на живот е најголемиот ризик фактор, односно начинот на исхрана, па и дури воздухот кој што го дишеме и првенствено стресот. Ние секогаш велиме, ако во првата година од бракот нема бременост, треба лекарска помош и секако специализирана помош во центрите како нашиот, бидејќи не сите лекари гинеколози се специјалисти токму по стерилитет. Кога ќе се знаат сите веќе сите причини, тогаш се приоѓа кон лекување. Нашата основна цел е да не дојдеме до инвитрото, туку да помогнеме да пациентката забремени по природен пат, да лекуваме и да дадеме шанса на природата да дојде до бременост. Се разбира, има семејство, односно пациентки, која нема друг начин, и тогаш преминуваме кон инвитро процедурата. За жал, има пациентки кои што немаат јајцеклетки, односно истите се исцрпени. И најмладата пациентка кај нас токму во овој проблем беше со 26 години, но тогаш преминуваме кон донаторска помош, односно донаторска програма. Тоест, и тогаш можат да имаат поколенија кога се користат донорски материјали и тогаш имаме сигурна бременост. Е потенцијал на семејство за да се лекува, но бременост може да биде осигурена. Мажите и жените рамноправно ја делат одговорноста за стерилитетот, а 19% од браковите го имаат овој проблем. Па слободно можеме да кажеме дека речеси 23% од популацијата имаат проблеми со стерилитет, што е загрижувачки процент.